Дом на млади Штип започна со реализирањето на ново предвидените едукативни содржини за учениците од основните училишта. Со ова им ги отвори вратите за обука или дообука за одредени дејности во зависност од тоа какви им се афинитетите и за што се заинтересирани. Формиравме неколку групи, и тоа драмска секција или драмско студио, во кое членуваат околу дваесетина деца, со што заедно со претходната група која што имавме од драмското студио Гаврилов, направивме една поголема група, околу 30 до 40 деца кои веќе активно работат на создавање на театарски представи и други видови на културни перформанси. Курсевите се реализираат во просториите на Домот на млади, дел од кои се соодветно опремени за сечиј интерес. Има специјално опремена просторија за часовите по класичен балет. Освен нив, веќе имаме и ликовно студио. Во ова ликовно студио членуваат главно деца од основното училиште и нивната бројка изнесува околу петнаесетина ученици. Балетското студио, нешто кое што за прв пат се случи во нашиот град, обуки, едукации на деца во областа на класичниот балет. И во оваа група имаме формирано две групи од по десетина деца кои секоја недела вежбаат заедно со едукаторот кој доаѓа од Скопје. И имаме исто така и часови по фотографирање. За сега околу седумдесетина деца од основните училишта се вклучени во едукативните активности на Дом на млади, а Шорова Ангелова најавува дека со почетокот на есента ќе започнат едукативни содржини и обуки за средношколци, но и повозрасните штипјани.